Јавна пофалба од денес министерката за финансии Нина Ангеловска упати за текстилните производители. За многу краток период тие успеале кризата во работењето да ја претворат во предност. Да, домашните текстилни компании се всушност пример како со брза адаптација тие успеа да го зголемат својот капацитет, да работат во полна пара и да го триплираат извозот на други текстилни производи, така се нарекува категоријата во извозот, меѓутоа таа всушност е онаа заштитни маски, заштитна опрема, скафандари, кои што ги извезуваат од нашата земја. Во апсолутен износ, во месец април оваа година извозот изнесува 390 милиони денари, а тоа е за речиси 300% повеќе споредено со април минатата година. Трансформацијата за текстилците беше нужна, но и за нив спасоносна, велат од текстилниот кластер, коментирајќи ја позитивната забелешка на Ангеловска. Ние уште во моментот имаме големи побарувања за производство на маски. До нас се обрати владата и Министерството за, односно француската амбасада, кои што побара да им доставиме список на компании кои што можат да понудат производство на маски и тоа во големи количини. Освен што статистиката со маските е добра, дали тие на текстилната индустрија и носи живот. Сега во овој момент не се прави проблем затоа што има голема побарувачка и може производство да се организира, така да кажем, мануелно, која е многу повеќе е поспоро и помала продуктивност. Но оној што ќе се определи за постојано да произведува маски, мора да планира на одредена автоматизација на тоа производство за да биде конкурентен. Дека маските не се живот за текстилот, потврдува и другата статистика која вели дека извозот за клучните текстилни партнери е помал за огромни 14% или за помалку од 90 милиони евра за само 3 месеци.